ВМРО-ДПМНЕ сѐ посилно го нагласува непроменетиот наратив на партијата. Според Христијан Мицкоски, и покрај политичките притисоци, уставни измени под бугарски диктат нема да има. Само предвремени избори се решение, вели тој, најавувајќи историски успех. Ако вие мислите дека на тие состаноци ние разговараме за времето надвор од канцеларијата или читаме поезија, тогаш се лажете, не е така. Тоа се состаноци каде што имаме озбилно аргументирање на позициите, траат со неколку часови тие состаноци, и ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија не го прави ова затоа што е инатлива, туку ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија и како коалиција ова го прави затоа што е загрижена за постоењето на македонскиот народ, за неговата иднина и за иднината на Македонија. И затоа во изминатиот период ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија често пати, и покрај тоа што не беше консултирана кога беа прифаќани овие предлози, нудеше решенија. За жал, од политичките криминалци и измамници во владата, тие решенија не беа прифаќани. Мицкоски ја коментираше изјавата на американската амбасадорка во земјава Анџела Агелер, во која таа ги охрабри граѓаните да им дадат до знаење на политичарите дали сакаат да бидат дел од Европската Унија или не. Тој рече дека апсолутно се согласува со Агелер, нагласувајќи дека предвремените избори се теренот кога граѓаните ќе изберат по кој пат ќе чекорат кон Европската Унија. Апсолутно се слагам со изјавата на амбасадорот Агелер. И граѓаните се тие кои што се суверен во оваа држава и тие треба на избори кои што би се случиле час поскоро да излезат и да кажат да за Европската Унија, но и да го одберат решението како до тоа да во Европската Унија. ВМРО-ДПМНЕ има свое решение, го кажавме тоа јавно. СДСМ има свое решение, претпоставувам и други политички партии ќе излезат на тие избори со свое решение. Граѓаните се тие кои на тие избори ќе го дадат и ќе го кажат својот став. Она која што е моја порака е да, јас сум веднаш народот да им каже на политичарите која опција ја бира. Дали опцијата што ја нуди ВМРО-ДПМНЕ, опцијата што ја нуди коалицијата предводена од СДСМ. И да, за тоа да се случи се потребни час поскоро предвремени парламентарни избори. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ очекува дека за неколку месеци ќе има нова влада и нова реалност, а актуелната власт треба да прифати предвремени парламентарни избори, затоа што не може да го испорача тоа за што презела обврска надвор од легитимитетот. Според ставот на Мицкоски, ни посетата на американскиот дипломат Ескобар нема да ги смени позициите на ВМРО-ДПМНЕ за уставните измени.